Се наоѓаме во општина Жилин, односно во село Ларце Тетовско, каде се врши едно од седумте прегласувања од изборите од 8 мај. Право на глас тука има 993 жители и кои од утринава веќе доаѓаат полека да си го остварат повторно своето право на глас во изборното место 2101. Од она што можевме досега да го забележиме, процесот се одвива без проблеми, но секако околу тоа повеќе ќе дознаеме од председателот на избирачкиот одбор, господинот Бекири. Господин Бекири, добар ден. Добар ден. Како се одвива гласањето до сега? Да, се одвива нормално. И како што гледате вие, луѓето доаѓаат, гласат, тоа е. Се соочивте со некакви проблеми од утринава, се отворили на време гласачко? Да, да, се отвори на 7 часа, 7:00, без никаков проблем и почна да доаѓаат луѓето да гласат и така е. Ви прават ли проблем биометриските апарати за идентификација? Има неки проблем со тие. Има некои луѓе, да кажеме, со све што гласале до сега, неки 10 до 15 луѓе што не може да ги фата со прст, али со сканирање со документи ги фаќа и добро е тоа. Така, 993 жители, колку што знаеме, да, имаат право на глас тука. Имате ли некаква бројка, колку од нив до сега го остварија своето право? До сега има околу 370 гласови, до сега. Па сега до крај, до 19 часот, ќе видиме како ќе иде. Така, ви благодарам за гостувањето во Вестите. А со крајот на разговорот го завршувам и вклучувањето од тука. Остануваме секако во село Ларце и со повеќе информации ќе јавиме во Вестите во 15 часот.